Ова е Вера, жена што не сака изненадувања, освен ако не се планирани. Низ животот научи дека најважно е да си го фатиш редот и да не го пуштиш. Тоа е нејзиниот извор на енергија. Некои луѓе зад себе оставаат спомени. Сопругот ги остава светлата вклучени, по навика. Таа гасне, по принцип. Денот сака да мирисе на план. И на добро испечена пита. Затоа Вера готви однапред. За денес, за утре, за следната недела. И за ненадејни гости што никогаш не се ненадејни. Фрижидерот кај Вера чува тајни подобро од сопругот. Се отвора ретко и само кога треба. Правосмукалката работи по распоред. Секој ден по малку. За еден дел од станот. А тој пак чува трпение, научил да чека. Денеска допладневните вести. Телевизија гледа ретко, затоа што комшискиот балкон е најзабавниот канал. И кога ќе почне важна епизода, таен знак и Лиле се појавува со колач и со целосен извештај. Едната зборува, другата слуша, но и двете знаат се. Знам се. А и ноќта си знае точно кога да си дојде. Кај Вера, планот е посилен од прекинувачот.